и без инвалидска пензија и без работа. Антон Куцевски од Велес живее 3 години од пензијата на неговата мајка. Во животот најмногу губел отколку што добивал. Во младост од повреда ја изгубил десната нога. Среќа во животот е неговата кирка. Тој е самохран родител. Работел и бил среќен што може да биде свој човек и да не бара милостина. Но години, нови заболувања, одењето до работа станало тешко за него. Добил инвалидска пензија и заменал од работа, за потоа да ја изгуби без да му објаснат зошто. Само ми викаа дека зошто немаш нови документи, јас им реков дека вадам нови документи, пошто за една година успеав да извадам само толку и ми закажа прием физикално за лежење болница и таму чекав да лежам. Отидовте повторно, ги собрате документите, што се случи? И повторно, повторно да дадов жалба. Жалбата ми е уважија со одложение дека на Антон Куцевски му е скината пензијата без судбата избора. Таму беше без образложение зашто му е да се врати предметот назад. Антон Куцевски се уважува жалбата дека главната диагноза ампутација не може да се поправи и да се врати предметот назад и дека не се подпишале сите троица доктори, пишува така решението, што се уважила жалбата и дека не е отишол предметот на ревизија. Бил до комисијата, но повторно бил одбиен. Докторите во извештаите со препорака дека мора да добие пензија, бидејќи повеќе не е способен да работи. Сакав да ги налутам, пошто да, за да ми ја скинат пензијата, треба ногата да ми се поправи состојбата. Значи така пишува и мислам и така и второстепена комисија пиша. Дали би може да ги... ногата да се поправи или им речам да порасне нога, така испаѓа. Требаше да речам да се па и после тоа кога ми ја скина пензијата 2013-2014, од кога ми ја скина, мене состојбата нагло ми се влоши, просто психички они ми погоди тоа. Просто останав без работа и без пензија. Антон моли и бара уште еднаш да се разгледа неговото барање и да му се продолжи инвалидската пензија. Зошто друга екзистенција нема.